Čole, da li je spot ne, deka, tukaj, e, Dimitre. Se povlekuva terorite, go sluša toa Čole. Padje od paleti bustot. Agresiven rush Čole, da li je uspe da gi načeka vo prav timing. Padja Džihan od Riki. Kostovski, 3 fraga nad nekro Dimitre i Nevermore. Kostovski so 4 kila. Odlično sprečen pushot na level od Kostovski, važna runda zemat. Ke mora da odat nekako force timot na level, ova runda ima 2-2-4-1 AVP. Ova racete na Entity. Da vidime kako će završi 27. runda. Predpazljivost igra i od dvata tima. 32 fraga na Kostovski. Kakov game za nego. Gigos 18, 14, Shingle 13, Riki i Čole ima 10. Od timot na Entity se obiduvat. Kostovski nalje ušte jedan headshot. Мал прекин во најинтересниот дел од мечот, се извинуваме технички причини. Да видиме. 14-13 ја земаат рундата Entity. Сега се со еко пушат на банана. Вречен Джихан од Рики. Лент успева да земат. Гиго губива некрогенесис со АВП. Пуш преку смока. Бомбата е плентана на сајтот, се чека смока Рики. Паѓа Nevermore, Костовски ги зема Димитре, Дан последено станува Дан и спречен од Рики. 15-14 за тимот, 90-ти уште еден бот ги дели до победа. Се извинуваме поради технички причини, а победија 16-13, Entity ја добива последната рунда против Level. Успеа да доминираат во
Inferno започнува левел набрзо со entity на кеш. Да видиме што ќе направат на кеш тимовите на левел и entity. Во меѓувреме ќе пуштиме малку музика додека се загреваат играчите.
shot that thing so beautiful. Dana! She just hit my heart, oh. Dana! Full force, and she got me like. Dana! I be like. Dana! Baby. Dana! Why you so fine? She never had.
is going to push the entity level my first round. Entity level, prva liga, makedonska, counter, strike. Cash mapa, level entity, komentator Siva Materija Kostovski go kole Dimitri Necrogenesis vraća na Kostovski kvote Nevermore go zema Danigi go Necrogenesis i ova ostanova 1-1 sepak Necrogenesis uspeva da gubije kvote. Ке бираат тимот на левел, која страна да ја започнат накратко. Во составот гледаме промена од веројатно Коте е заменет, дали со Джихан или може би е Коте и Джихан, не знаеме тоа, не сум 100% сигурен. Дали е променет составот? Мислам дека само името е да. Не сум сосема сигурен. Пардон, Джихан останува во тимот на левела. Коте е променет со некој? Не сум 100% сигурен, драги гледачи. USP-а против Триглока и 2-5-250 во тимот на Entity. Се извинам уште еднаш за малата конфузија. Како што реков, сите може да се збуниме. Кој ќе ја доминира оваа мапа да погледнеме? Деметре седи на асайтот, смокнат ги спота Гиго и Костовски. Пушна на кај форклифт, Костовски убиство на Невермор со хедшот, 550, Деметре успеа врз Гиго, Костовски веднаш рефрака, Деметре Джоле угубива Дани. Коте успева да земе плент на бесайтот за Entity. Некрогенесис се обидува да слета некој хедшот на главата на Джоле или Рики. И Джоле го враќа некро назад со хедшот, се обиде неколку тапа. Ја зема рундата за Entity. 1-0 Entity level, кеш прва лига, Counter-Strike македонска. Коло 5. Мапа кеш Entity level, Entity со првиот бот. Гледаме Pistol Force стандардно од страната на левел. 2 UMP, 1 Калаш, 1 Галил и Мак 10 во раците на Костовски. Рампе. Джоле, Некрогенесис одличен хедшот врз Джоле на мидота, буст. Дан и чека бе испата некаков. Джоле пада на сега, уште нема некаков агресивен пуш на Б, се пуша сега моментално со бомбата. Дали ќе успе рампе рускио да ги земе? Оте убиство врз Дани со Галил. Рикиган пронаоѓа, го имаат Б сајто. Деметре само станува со 5250, доста оштетени сите од тимот на Entity, земаат плент. Пушна во хедшот, не го забележа, меѓутоа Рики Костовски заеднички успева да го бутнат Деметре. Целосна еко од страната на левел ке мора за да се закрпат со економија. Имаме Галио, 2 калаши, УМП и МАК 10 повторно во рацете на Костовски. Да видиме 2-0 за Entity level, да видиме оваа трета рунда што ќе направат. Дали ќе успеат нешто? Оште стапки гледаме на А од страна на левел. Entity внимателно играат, проверуваат сите агли.
Giga obutke od neka vrijednosti. Jole, Dani, Kostovski, Ramperuski obutka, Kostovski, Nevermore, Padja, konečno, Demetre. Giga sa headshot na Demetre, nema nikakvo šteta, Sito uspeva da preživat od strana na terorite, ekonomijata je odlična, kaj na nivna strana, da vidimo, ova je mnogo bitna runda za level, zborujete makedonski, važna runda. Četvrtata runda započnula Entity level 4, M4, jedno AWP od stranata na level 2 kalaši UMP, pardon, 3 kalaši, jedno UMP, jedan Galil. Boracete na Entity. Nekrogenesis je dobije Molotov od Kostovski, mora da izleze od toj agol, padna Kostovski, kakva belja ta manke gona čekaše za headshot, tuka Kostovski pika. На мейн Рики веќе во стовики се обидува затворена вратата од Деметре. Деметере. Некрогенесис на мидот, дали ќе добие дуел против Джоле или Джоле ќе го добие овој дуел. Малце оштетен Джоле. Се борат на мидот Деметере, седи на асайтот. Чека пика, Джоле го добива овој дуел против Некрогенесис на... White box, избушен хедшота, Костовски го бутка, Рампер рускиот, што менува имиња константно, го збуни дури и вашиот коментатор Сива Материја на почетокот. Невермор го пронаоѓа Рики на сајтот Дани, Невермор остануваат против Гиго и Джоле. Бомбата ја има Гиго на мейн, да видиме се чека на Джоле. Двајцата се во ците. Чека да видат каде ќе тргне бомбата, за да може да земат ритек на сетот или да спречат може би плентот. 3-0, оваа рунда е доста интересна. 2М4, 2 калаши. Во лош момент се спрте го начека, сепак дали ќе успее. Го бутка Гиго, Nevermore. Лесен хедшот за него. Во пратавинг Джоле има 6 секунди, дали ќе успее да го најде? Не е успеван, Данина сигурно ќе ја земат на време оваа рунда. Нема време за плента, дали ќе се најдат сега? Джоле го наоѓа меѓу тоа касно. 3-1. Сепак имаат економија и двата тима, ми се чини дека дури тешко би успеале да склопат некој пушки тимот на левел. Меѓутоа ќе мораат... Повторно Entity со 5 калаши против 3 фамаси скаути. MP9K во Некрогенесис гледаме. На А-сайтот се пуша дали ќе има буст на Шараут. Деметре и Некрогенесис. Да, Деметре ќе биде буст на Шараут. Спотот на Дамейн. Гиго, дали... Успеа да го пронајде, да, меѓутоа нема фрак, еве го, сега дури Гиго, Некрогенесис Костовски го зема Рамперускиот, Густан го забележува Костовски, одлично, одличен рефлекс, веднаш го забележа, доби информација, плента бомба, зема Костовски, два фрага лесно, на, Гиго малце се бореше за форклифт, меѓутоа успеа да го совлада, Nevermore останува сам со Фамас против 4 калаши, на Entity, Nevermore успеа да го бутне Джоле, 3-1 остануваат Гиго на ниско хапе, Костовски го спота и Nevermore паѓа конечно од Костовски, 3 фрага за Костовски оваа рунда, одличен ентри, одлично, бомб пленти, 3 фрага, изи за Костовски, повторно Костовски на топ на лидербордот, како и прошлата мапа, одлично игра ова момче, нема страф. Започнува шестата рунда, 4-1 водство на Entity. Над левел, буст на мид гледаме некаков наред. Некрогенесис, еден хапе само го штетуваат на Z-конекторот. Костовски го пронаоѓа Деметере и паѓа веднашка калаш. Нема шала со Костовски. Флеш во прав тајминг, Некрогенесис излегува точно, каков тајминг, каков хедшот одлично од Некрогенесис. И ова момче одлично игра. 4-4 остануваат, Nevermore успева да пронајде хедшот над Джоле. 4-3, 4-2 остануваат, каква рунда е, која ова за левел. Неверојатно. Гиго го спречува Дани.
И Nevermore бомбата паѓа. Гиго го фрагира и не знае каде се наоѓаат рампе и некрогенесис. Бомбата на Бесайт се обидува да се покрие на Хевен и на Сити. Има, сега е моментот на Плент. Дали ќе има некој пуш Плента Гиго за... Се обидува да направи фейка. Дали ќе биде пушнат сега? Пушнат. Меѓутоа рампе го спречува Гиго. 4-2, одлична еко рунда за тимот на Левел. То што ги чинеше Entity оваа рунда. Се уште се со 2 бода водство. Започнува седмата рунда. 4-2, 2 разлика Entity Левел. Водство Entity. Гледаме 5 калаши. Во тимот на Entity додека 3М4, 2 калаши. Во тимот на Левел. Да видиме што ќе се случи. Што току добив информација дека Шингл е заменет со Коте. Како што и мислев дека има нека замена. Дани спотнат од Гиго, Nevermore го бутка, Костовски останува 4-4. Да видиме дали ќе го земат сајтот Б. Гиго го бутка Nevermore на Некрогенесис, 3-3 остануваат, се пробидува да се бушат Гиго со Некрогенесис, оштетен Некрогенесис и Гиго на 47 HP. Бомбата е плента на Рики на сајтот, да видиме што ќе се случи, 3-3 остануваат. Има кит во рацете на Деметере, да видиме. Рики го спречува Деметере на Хеван и Гиго рампе, Некрогенесис успева да го рефрагира, меѓутоа Гиго го буши. Некрогенесис паѓа. 5-2 за Entity 3. Водство седмата рунда завршува со бот на Entity. Прва лига Counter-Strike македонска. Кеш мапа Entity Level 5-2. Водство за Entity. Ваш коментатор Сива Материја. Следете на Twitch. Гиго наоѓа хедшот на White Box над Некрогенесис. Остануваат уште 3 дигли и 1 CZ во рацете на Рамперускио. Рамперускио успева CZ-то да го стави, меѓутоа рефрагиран веднаш као од Рики. Костовски паѓа. 3-3 остануваат Рики на 2 HP. Ова е много, може многу да ги чини оваа рунда. 15 HP Гиго, Рики на 2. Само Джоле единствен што има фул HP. Да видиме што ќе направат Nevermore на Heaven, го гледаме на Б, нема никаков испат на Б сајтот. Деметере на А сајтот со Desert Eagle, full HP и тој Дани успева да пронајде АВП, да го земе. Избушен Деметере, како да го спотна, Nevermore на мидот, зема шот над Рики. Ќе си го земе калашот, 3-2 останува Деметере. Бутното Джоле, прав тајминг, одлично. 2-2 остануваат Джоле со Гиго против Nevermore Дани. Двајцата се со оружје земено од Entity. Дани, каква позиција, Гиго паѓа со 15 HP. Бомбата е кај него. Останува сам Джоле, нема што да прави освен сейф. Не верувам дека би ја земал на 15 останати секунди до крајот. Не верувам дека ќе се обиде да ја земе бомбата и да ја плента. Сепак ќе мора да сева. Оваа рунда би требало да оди кај Левел. Дали ќе го спотне тука? Дали? Дани го бутка Джоли, нема сейф за него. 5-3 водство на Entity, 2 над Левел. Осмата рунда заврши со бот за Левел. Сега деветата рунда ќе ја проследиме. Имаме бај во тимота на Entity и во тимота на Левел, се разбира. Малце скржав и сиромашен бај. Меѓутоа мора да се форса, оваа рунда е доста важна и за двата тима и за нивната економија. Гранати на мидот од рампе. Да видиме како ќе изиграат оваа рунда. Гледаме 5250 во рацете на Коте. Гиго го начека, смоука одвај се виде, го бутна Некрогенесис со хедшот на мидот.
Demeterego butka, Костовски на мейна. Знае дека тука во сквики Деметерего бутка и Рики останува Гиго и Коте сами останува тоа рунда дали ќе сејваат. Бомбата е во нив пушата на мид полека. Нема го чува никој мидот, распределени се на секаде. Да видиме дали ќе има пик на мид, се чека. Дали ќе има тајминг од Nevermore? Nevermore знае дека е тука, го буши, паѓа Гиго, го бутка Nevermore со рефрак за Коте. Гиго 41 хп бомба, така е него, има само калаш во неговите раце, още еден 15 хп, рампе добива шота назад. Дали ќе успее да сочува или ќе падне Гиго, ми се чини на мите доста отворен, ја знаат веќе неговата позиција. Деметере не знае дали е точно тука. Деметере со флик над Гиго, одличен, паѓа Гиго, 5-4, деветата рунда завршува со бота за левел 1 водство од Entity. Ќе мора да проследиме еко рунда со глокови, едно CZ, едно 5250 во рацете на Костовски. Ова дали ќе биде брз араш, да видиме од страната. Доста оштета од гранатата добиваат, четворица, петорица поточно. Некрогенесис ги начекува, тројца за Некрогенесис, гладен по убиства, Некрогенесис 4 рампе, му го краде ейсот. Срам да му е на рампе, меѓутоа се шигувам, ова се разбира, тимска игра, не се битни ни килови ни ништо. Најважно од се да се освои рунда. Десетата рунда заврши со бот за левел, а Entity левел 5-5 нерешен. Да видиме дали ќе успеат Entity нешто да сторат. Сега имаат 5 калаши во нивните раце. Се обидуваат на бепуш. Контрола над бесайтот. Мит бушат Костовски джоле. Вентрумот забележан, Некрогенесис влезе во вентот. Джоле во вентот, ми се чини... Деметере чека сквики пуше некаков хедшот, смокнат од Рики, граната, зема оштета малку. Може би и не. Деметере ги проверува аглите, нема никој тука. Костовски добива малку молотов, одличен пуш. Го начекува Костовски, Nevermore на Heaven, успева да го добијат сайтот плента. Рики за B-Main ми се чини да. 3-2 стануваат АВП и М4. Имаат кантерите, двајцата се со девкит, имаат шанси да направат ритейк, дали ќе успеат против Костовски, Рики, Джолеле, Джолеле! Успева да ги пушне, да ги начека, одлични два фрага од него, паметно изиграно. 6-5, 11-та рунда во раците на Entity, да видиме што ќе се случи во 12-та рунда, имаат двата тима бај. Некрогенезис две убиства над Гиго и Костовски над мидот. Коте пронеде хетшот на Зе, пајде на АВП-то од рампе. Деметере. Чудно поставен на сајтот, Некрогенезис се обидува да го сапортне од кар на сајтот. Рики, Джолеле и Коте остана. Да видиме, имаат уште 55 секунди да ја плентаат бомбата. На мид тројцата, Деметере проверува со буст, одат кон вентот. Да видиме дали ќе бидат спотнати Nevermore во нуп енглот, паѓаат, го имаат сајтот 2-2 повторно остануваат. Джоле погледнува да види Хеван дали ќе забележи. 17 хп има Джоле, може со пиштол, меѓутоа не е свесен дека има 17 хп. Рики ја плента бомбата, ќе се обиде да му помогне. Двајцата во Heaven, дали Джоле ќе го спотне? Джоле паѓа, каква трагедија за Entity во моментов. Отворено што обиде да чува и Деметере казнува.
Тој пик ги чинеше доста ентити оваа рунда, им беше важна и за економијата. Ја земаат левел оваа рунда, 6-12-та рунда со бот за левел. Ке видиме чуден форс. Имаме Цезе и 4 калаши, сепак доста добро се склопија економски ентити. Левел против ентити 6-6, мапа кеш, прва лига, Counter-Strike Македонија. Дали ќе успее? Некрогенесис зема убиство на Гиго. Паѓа калаша, дали Джоле ќе успее? Не, не успева да го успее калаш. Дани ги начека во вент. Невермор го бутка, Джоле остануваат Костоски и Коте. Костоски убиство, дали ќе успее? Плента, Коте го зема во вент. Дани остануваат 3-2, бомбата е во Костоски. Чека трпеливо. Да, плента бомбата, Рампе дали ќе го пушне во тој момент. Коте ќе биде забележан, забележан од Рампе. Задгрб, хедшот, променети се хедшот. Боксовите, хитбоксовите. Од последниот апдейт сега полесно може да се убива од задгрб во глава. Останува Костовски сам на сајтот. Дали ќе плента? Има време, знаа дека е тука на сајтот, чека на Heaven испад во... Дали тајминг извадиме? Тајмингот е Nevermore, доста чудно пушна. Костоски, 7-6 водство на левел, прв пат овој меч. Им направија камбек. Ке мора да се оди еко фул. Од страната на Entity. Ке има некаде rush на мид или бек, ќе видиме, а може би, да, сепак изгледа, а, ќе има некои бустови. Добиваат граната и Рики изгледа, ќе преживее сепак и избушен од Деметре со брз рефлекс. Рампе, Костовски го бутка со 5250, Рампе паѓа. Гиго со Джоле, Гиго зема убиство на некрогенези задгрб. Гиго и Джоле, да видиме што ќе направат. Деметер опасно го игра ова АВП. 8-6 ја земаат рундата. Левел 2 водство врз Entity. 14-та рунда завршува во рацете на Левел. Ке имаме бај да видиме дали ќе успеат 7 да земаат Entity. Доста интересни геймови играат овие два тима. Гиго го бутка Рампе на мидот. Рики го бутка Некрогенесис на Upper Highway. Деметере, каква позиција, како флик врз Костовски. Со 3 убиства Деметере успева да им ја спаси рундата. Се надевам дека беше забележан, знаа дека е тука на ниско хапе, Рики го смока. Останува сам Рики. На сајтот Б, дали ќе успее да земе бомбата и да плента, нема многу опции тука. Го бутка Nevermore, ја зема бомбата во сендвиче од Деметере и од Дани. Интересен плент, доста интересен плент. Знае каде се наоѓаат и двајцата. Бомба му фрлаат, меѓутоа промашени се двете гранати. И Деметере со четвртиот фраг, 3 убиства со АВП и 1 со Цезе врз Рики. 9-6 за тимот на левел. Најднаш направи опасен камбек врз Entity. 9-6 завршува овој хаф во водство на левел. Да видиме како ќе биде сега Entity, како цете, како ќе се покаже. Тимот на левел доста силно го одигра, иако беа во загуба во почетокот, направија одличен камбек.
Пушат Костовски. Костовски одричен фраг над Некрогенесис. Опушат се повлекува назад. Хедшот врз Некрогенесис. Деметере на ниско хапе 21. Се обидуваат пуш да направат на Б. И тоа се повлекуваат. Невермор влегуваат со рампе заедно. Костовски оштетен. Паѓаат, остануваат Рики и Коте. Бомб плент гледаме од левел. На Б сайтот Невермор го бутка и Рики. Останува сам Коте, дали ќе чува, не верувам, мислам дека ќе се обиде. Иако нема кит, само едно USP во него. Се бустаат во вент. Да земат целосна контрола врз Б сайтот, да нема некаков нинджа. Нема, да ни го спречува Коте, се обиде да пуши на CT спонот. 10-6, 16-та рунда во рацете на левел, 4 разлика Entity. Ми се чини дека треба да се обидат да побарат, може би пауза, да дискутират за некоја стратегија или може би нешто прават погрешно. Седумнаесетата рунда започнува, 3 дезерт игли, Костовски го казнува Деметре со тој пик, не успева Деметере ни оштета некоја голема да направи врз него. Тап со дигол во главата, Костовски опасно казнува со тој дигол. 4 на 5 остануваат, еко рундата е на Entity. Да видиме дали ќе успеат нешто овие момчиња да направат со оваа еко рунда. Доколку ја освојат, доста ќе им биде во полза. Внимателна игра. Пополека се ово како на сайтот левел. Не сака да загубат нити оваа рунда. Гледаме пуш агресивен, спречен Некрогенесис од Коте на сайтот. Рики успева рампа да го бутне со Wallbang, Nevermore го бутка Костовски, да, Никоте го бутка, остануваат 3 на 2, Рики го казнува, Nevermore нема тука за него, влез и Дани хедшот, одлично одиграно од Рики. Одлично успева да соберат оружја доволно добро да закрпат нивната економија, ќе мора тимот на левел оваа рунда да биде сега еко. 10-7, конечно зема една рунда, беа заглавени на таа пуста 6-ка Entity. 10-7, 3 разлика, водство левел, 3 бода. Мапа кеш, прва лига, македонска Counter-Strike. Коло 5, коментатор Сива Материја, се надевам дека добро го држиме стримов на нашата прва лига за вас гледачите. Доколку имаме над 100 гледачи, имаме ваучер од награда. Изненадување. Треба да се поддржува македонската Counter-Strike сцена повеќе. Имаме доста добри играчи кои што заслужуваат можеби на европско првенство да се пратат да освојат нешто нашите млади играчи. Па има и по некој стар, да не се лажеме. Што уште си игра јако. Пуш во вентот, страна на левел. Дани каков кечот во доле позади вентот. Гиго се обеде рампе да ја земе. Цете спонот спречен од Гиго со УМП-а. 4 на 3 остануваат. Да видиме дали ќе има ретейк на сайтот од страна на Entity. Слабо го играат некако без сайтот Entity. Рики, Некрогенесис, лета Коби Брајант. Невермор го бутка, Рики со буст. 2 на 2 остануваат, бомбата е плента на Невермор. Паѓа Невермор, Гиго го има, знае дека е токсик, дали ќе успее да дефап, има време. Мислам дека оваа рунда е за Entity. Се тепаат, ја дефаше бомбата, успеа да ја дефа Гиго. 10-8 оваа рунда за Entity, 18-та бот за Entity, од 2 разлика. Левелотство 10-8 над Entity. Уште една еко ќе мора да има некаков мал форс од страната на левел.
Entity se zakrpija so pari i imate jedan kalaš, 2M4 FAMAS i AWP voracite na Gigo. Dva desert igli CZ. Galio Necrogenes is headshot na Gigo na best site, od jedan tap. Pađa Gigo. Hote pika na A main Sofamas. Malku rizično. Dani čeka na skviki dodeka se čeka da izblede smokota na main za da pušnate izgleda Demeterike se obide so entry na sajtota Kote so famas da li ki uspe da ga spreči smoke čole flash frala da li ki uspe da ga zadrža tuka dosta smokov ima nema vidno pole kanterite Jole palja AWP tako gubi Demetere gizema i Kote i Jole kostaski rampe ruskio. Riki ostanova sam na main, 1-1 ostanova Riki so Necro, go butka so AWP. Interesno, od stranata na Riki uspeja nekako da gi butne, međutom ne uspeja da go pronajde. AWP to skrijeno vokot. I 11-8 završuva 19. runda so bota level, 3 razlika, vodstvo na level. Na identity. Demetere so AWP, padja Gigo povtorno brzo na B-sajtot. Ošteten Jole s 16 HP ostanova. Eko runda za entity. Nevermore si gina čekova tuka na pušota i rampe mu pomaga. Rampe dosta golem fail od strana kazne od Riki. Rampe. Jole si gina čekova Demetere. 3 na 2 stanova sam Jole, sega momentalno kote mu padja na A main, ostanova sam, dali ki uspe nekoj shot da sleta vrs Nevermore, oštetene Nevermore, znaat kada je, dali ki dobije free fire, dani go butka Jole so spray, vo te bazata, povlečen 12-8, 20-ta runda, bota za level, 4 boda ki delat level od pobeda na ova mapa. Gledame повторно Pistol Force timot na Entity. Vidime da li ki uspeat da se zadržat Kostoski. Ko štetuva Dani na midot, međutoa ne mnogo, 72 HP. Demetere sam malko ki uspeše da go pogodi. Mi se čini toa je Gigo. Odstojano igra agresivno Gigo na B. Rampek je go boosta i Necro Genesis na midot isto tako i Demetere. Site živi. 12-8. Vodstvo 4 boda za level. Popoleka si igra ova runda da vidime što će se sluči. Zabeležan Riki. Riki padja so volben go Necro Demetere go butka kote na sajtota. Rampe kostoski vles od timota na level na sajtot. CZ voracite na Gigo i Jole da vidime da li nešto ki uspejat. Da zemat nekoliko exit fraga. Не успева ги го да го убие Nevermore. Го бутка со калашот на кар. Останува сам Jole повторно во те базата. Оди 13-та рунда за тимот на левел. Jole дали ќе успе некој екзит фрак да собере некој калаш може би или АВП-то на Деметере. Бомбата пука. Успева да направи Jole сейф.
на CZ-то. Има сега бай. Тринаесет, рунда во раците на Левел. Уште треба да ги дели овие момчиња до победа на мапата Кеш. Деметере се обиде да направи смок кил на мид. Дани агресивен пуш на костовски паѓа на хайвеј. Го има мидот. Джоле го чува без сайтот Гиго. Форклиф Дани веќе знае дека ги пуша. Некрогенези се обиде да го пушне, меѓутоа Гиго го спречува отворен форклифтот. Гиго трпеливо го значи кај Деметере, знаеше дека е тука. Дан со бомба на Гиго го бутка. Чоле и Коте остануваат сами. Плента од рампе на асайд да за мейн плентот. Кити во раците на Джоле и на Коте. Дали ќе успеат да земат ритек тука? Сепак одлучуваат да севаат во те база. Джоле останува повторно во те база. Коте го држи мидот. Како некој вид на кросфајер може би. Дали ќе успеат да извлечат некој екзит фраг? Го забележуваат Джоле, меѓутоа сева нема време да го пронедат. 14-8 водство на Левел. Завршува 22-та рунда во рацете на Левел. Ја проследуваме 23-та рунда. Имаат Форс тимот со 2 фамаси и 3 м четворки. Може да се рече дека имаат веќе и солиден бај тука и гранати и 4 девкита веќе. Против 4 калаш и 1 АВП. Уште 2 бода ги дели до победа Левел на Entity на мапа ва. Да видиме што ќе сторат овие момчиња. Невермор го пронаѓа Рики во вентрумот преку молотовот хедшот. Невермор се повлекува назад во те базата. Тани да видиме што ќе стори. Отвара хедшот на Джоле, само што отвори вратата, каков рефлексен шот. Гиго се обидува се бори со Форклиф, го добива дуелот, Костовски го бутка Дан. Останува 3 на 3, да видиме што ќе се случи. Внимателно обидуваат да го земат сайтот Костовски. Го држи мидот. Ќе му треба помош. На Гиго да видиме дали Гиго паѓа господ нува рампе. Веќе се на сайтот. Не успева да го бутне. Костовски паѓа рампе. На хайвеј го убива со